Над 700 минути позитивни приказни од истата страна. Повеќе од 150 гости. Дали сакате да ги видите поглаварите на Македонската православна црква и на Исламската верска заедница, заеднички на кафе или на чај? Практично, ако не секој ден, меѓутоа да бидат на постојана комуникација. Тие како први, во тие заедници имаат и најголема одговорност. На тој начин се разбива фамата. Имаат многу значајна улога како поглавари. Луѓето сакаат да ги видат заедно. Да застанат на истата страна. Гледајте во сабота на Сител во 11 часот.